все твоє неставно. Зашкода. До не вирувати неставно. Заглавилися вони по другій єрі, в другій деценії. Реку того своєї, то що все деценуєте, іме квалітетні мови інстіння. Но искренно кажу, ми критериуми, то потому что избрала музыка от вечера, во наводнице, да ги изпочитуваме старите кучи. Значи, они играчи, кои што правили пред 20 години музика, все още правят и издават албуми. И все още са креативни, значи все още тая енергия има в себе. Што мене лично ми се пропага и можам да се пронајдам во тази музика, да кажам, можам да сватам, што тие луѓе сакаат да кажат. Инаку за почеток слушавме неколку траки, почнавме со Демерик, Демерик е диджа Копа, песната е Find a Way од албумот Stone Point, 2015 година. Секој четвртог да се собереме за Арно и за Убава. Музиче, младок че, жена еден голема е. И уште по нешто. Од 20 до 22. Утре музик на Метрополис. Поддржано од Кобај и Дибек. Нека ја биде. Музика. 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 Музика.